почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани на Република Македонија. Додека Спасовски ги замајува граѓаните со ветинг за полициските службеници, неговите најблиски соработници отвараат милионски бизниси, иако со години не бележат никаков профит во тие фирми. Во понеделникот во Куманово е отворена една од најголемите бензински во тој регион, а сопственик на хартија е таткото на Никица Петрушевски, советник за односи со јавност на Оливер Спасовски. На свеченото отварање продефилираа половина влада на Социјалдемократскиот сојуз, а Спасовски, според објавените слики во медиумите, прошета прв, како што вообичаено тоа го прават сопствениците. Каков е уделот на Спасовски во отварањето на овој бизнис, останува да се расчисти во периодот кој што следи. Фирмата на Петрушевски, Пин Петрол, иако со години воопшто не бележи профит, односно нивниот профит е нула, инвестирала милиони во бензинска пумпа со ресторан, супермаркет, кафетерија и автоперална. Фирмата Пин Петрол се разработува единствено кога Социјалдемократскиот сојуз доаѓа на власт. Истата фирма пред само неколку месеци доби лиценца за технички преглед од МВР. Синот советник за таткото сопственик. Во која било друга земја, ова би се сметало за класичен судир на интереси. Но тогаш МВР реши да молчи и да не одговори на нашите прашања, а антикорупцијската реши да замижи и да не го гледа овој скандал. Спасовски тогаш му потпиша на таткото на својот советник дозвола за отварање на технички преглед. Почитувани, животот кој што Социјалдемократскиот сојуз го најавуваа за сите, се претвори во безобразно богатење, неказнет криминал, корупција и повластици за блиските до власта. Токму затоа се потребни и бараме итни предвремени парламентарни избори час поскоро. Ви благодарам.